Гадењето и мачнините од средбите на поглавиците кои самите одредуваат судбината на нацијата, најлесно се лекува со приклучување кон племето, кон кое никогаш не се штеделе зборови на презир. Без владеење на правото, ние им препуштаме трговија да прават со нашите гласови, дури и со нашите животи, со нашите вработувања, со тоа дали ќе важи законот, а за закон не смее да се преговара, треба да се применува на кого? На партиите и на лидерите на партиите. Ама и лимитот на моќта на лидерите е дискутабилен, особено врз оние од коалиционата заедница на кои сесрдно им помогнале во инсталирањето. А тие сега, не само што немаат слух, туку како заштитена политичка дивоградба, директно им ја уриваат глаголивата слаткоречивост, упатена кон питомите столбови на демократијата. Вие, седмата сила, новинарите кои што се совеста и окото на јавноста, и окото и ушата на јавноста. Вас и на овие многу невладини кои ги имате вие во Охрид, напаѓаат на Струга, што ние за тоа баш не брига. Таквиот однос придонесува во јавноста да се креира слика во која сите се ставаат во еден ист кош, во кој не би требало да се прави разлика, особено ако по вербалната алгоритамска гимнастика, преку навигацијата, од решението на равенката, по сопствена одлука, не биде извадена една од влезните променливи. Граѓаните викаат преку глава од политичарите, не викаат преку глава од Зоран Заев. Но за некако да не остане далеку од фокусот, трудолюбивиот лингвист повторно ги искажа своите таленти, кои не само што треба да бидат запишани во македонската, туку и во светската лексика, за својот придонес во зборообразувањето. Правото на гласање го ставиме зад параванот, не е исто дали ѕид имаме позади нас или некој може да го дерожира, дерожира, дерожира тоа право на гласање и тајноста на гласањето пред се. Во однос на остварувањето токму на тоа право на тест се ставени најавите дека некои можеби нема да го искористат. Умешноста на аргументираниот одговор на поставената дилема е исто така вредна за обсервација. Еве, дали може да се случи бојкот од страна на ВМРО-ДПМНЕ на изборите? Прифати дека Кирил и Методи, Свети Кирил и Методи, Свети Наум и Климент. Јас ве прашав дали сметате дека ВМРО-ДПМНЕ ќе бојкотира на изборите? Еве, јас да ви кажам што, доаѓам до тоа. Не, доаѓам до тоа, до тоа прашање. И на крајот, додека се чека одговор. Драги пријатели, доаѓа летото и многумина од семејствата со право си ги поставуваат дилемите. Што ако е ветровито и како тоа ветерот ќе? Но тоа носи известни дилеми. Дали има тенди за сите? Секој има право на заслужен одмор. Може да биде дождлив денот. Кризата не учи да бидеме рационални и да помагаме на другите. Секој од вас може да помогне. Се прашувате како? Сите генерално имаат дворови. Некои немаат двор, но оние што имаат, изгледа треба посериозно да го одржуваат. За здравјето, кое е најважно, тој сепак треба да биде чист и дезинфециран. Оти ако според рекламниот спот се нуди како подготвен за туристичката, тогаш никако не би можел да биде неподобен и за изборната кампања. Единствено ако се во конфликт, ама овој пат со логиката, а таа сѐ уште е здрава.